Почитувани претседателе, почитуван премиер, почитувани колеги пратеници, време е после 6 месеца на говорница да искочам и да им ја кажам истината. 6 месеци слушав циркузи разни и само простудирав. Сега време е да ви кажам Социјалдемократски сојуз што и денеска, што сакате и што барате вие денеска, техничка влада и министри овдека во Собранието на Република Македонија, во владата, пак да ги вратите министрите. Па кој ве избрка? Што си ги дадовте оставките? Кој ги избрка министрите? Сами дадоа оставка, а сега плачете пак да влезете. Кај го има тоа? Шалио сам се. Сега те сакам, сега не те сакам, жено. Нема тоа, брак е брак, се знае тоа. Кај го има тоа? Тоа го нема нигде. Ова го има само у Македонија, у овој парламент, у ова држава. Најдовте па зајдовте. Многу ви закјутевме. Ви пуштаме. Многу ви пуштивме ова власт, на ова опозиција. Многу ви дадовме, многу да располагате у државата, многу пакост, многу зулуми да направите, шаренило да упропастувате, све што да правите у ова држава, никого не ве пипнавте, не ве пипнавме со еден прст. Ве пуштивме да се брукате меѓу народот и да си го покажете вашето достојанство. Вие нема да добиете, бидете сигурни. Анди Бајрам што кажал, тоа станало. Сетите се, све што сум кажал, тоа искочило на мегдан. И ова ќе биде, како едно време, кога збореше Митко Врапчето, врапчињата ќе зборат. Е, дојде и вашето време сега. Значи, на избори, бидите сигурни, народот знае, овој народ гледа, овој народ гледа колку сте допринеле, колку вие кога сте ја воделе власта што сте направиле. Уршум сте направиле, све живо диво. Нема, се знае што сте направиле, тие ги нема нигде сега, сега ново. Кој? Со Сорос, со педофили, со разни луѓе што штрајкуете, што правите? Не е у реду тоа. Кој е? Со 1500 души, со 50 евра што им давате дневници и 1000 денара, што ги исплаќате кај што по кафаните, кај што се збирате таму, држава да рушите. Македонија упропастивте, бе, знаете ли што направивте, бе? Господ ќе ве казни за ова, бе. Господ е голем, ќе ве казни на 11 октомври дупло, нема да имате ни 20 пратеника. Тоа да знаете. А јас ќе гласам, јавно кажувам, против овие министри. Не гласам, не им давам поддршка. Зашто? Благодарам. Никој не ги избрка од ова влада. Благодарам.